Нова мода се современите имиња на новороденчињата. Согласни штипјани велат дека полека исчезнуваат традиционалните македонски имиња, дека доаѓаат лоши и напнати времиња. Традицијата кај народот полека се уништува. Анкетираните штипјани посочија дека порано дечињата се крстеле со македонски традиционални имиња, кои ги обновувале имињата на своите предци. Некој веќе, полека, полека оградува се. Не мислам дека баш некој, се современи некои има, би требало традицијата да се настави, ама како ќе биде натаму со текот на времето, модерно време, не знам како ќе се издивите натаму, лоши времиња, модерни времиња, да не ги наречам лоши, ама не се лоши баш, али напнати. Во некои сегменти да, али мислам дека ќе се задржат. Доста луѓе сакат да си го задржат тоа традиционалното, а доста луѓе одат веќе, чим се иселуваат и нормално модернизираат ги имињата, така. Па не, мислам дека посовремени имиња сега повише према западо, позападњачки, на пример, имиња сакат. Па по укус, на пример. Да, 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 порано често. Сега Стојна не би ставил никој на женско, на пример. Да, да, користат ги децата. Имињата ги користат. Уште се прави македонски имиња. Македонски. Секако. Користат ги. Поновуват. Мислам, малку изменично, ама па сепак постое традиционалните имиња. Православни. Од друга страна, штипјани велат дека има и млади кои ги модернизираат имињата на родителите и си ги крстат своите деца. Штипјани посочија и дел од имињата кои велат дека се македонски традиционални и сѐ уште се користат. Штипјани посочија и дел од имињата кои велат дека се македонски традиционални и сѐ уште се користат. За момчињата Драган, Саше и Диме, а за девојчињата велат Верица.